Повеќегодишната статус-кво ситуација на ловниот резерват Пашаџиково на Осоговските планини, со која управува и стопанисува подружницата на Македонски шуми, проследена со пропаднати тендери за издавање под концесија, директно ја наручи крвната слика на дивечот. Особено поради фактот дека интересот за лов од страна на странски и домашни ловци е сведен на минимум, поради што изостанува планскиот одстрел кој би ја регулирал бројноста. Поради тоа, стручните лица во подружницата во текот на минатата година врз основа на спроведени анализи проценија дека треба да се одстрелаат 80 грла обични јелени лопотари, дива свиња и други видови. Меѓутоа, за да се спроведе оваа мерка, необходно ловиштето да добие соодветна просторија според ХАСАП стандарди за обработка на месото од дивечот, како и сертификат од Агенцијата за храна и ветеринарство, врз основа на кој ќе се врши контрола на квалитетот на месото, за истото подоцна да се понуди во малопродажба. Се отпочнати некои активности во поглед на одстрел, пред се оној санитарен одстрел, но не е во доволна количина. Инаку, ние како македонски шуми ја преземавме иницијативата за изготвување на една просторија која што треба да биде според ХАСАП стандардите, од која што треба да го добиеме сертификатот од Агенцијата за храна и ветеринарство, за да можеме застреланото месо да биде проверено од ветеринарните инспектори и пуштено во оптек за малопродажба. Инаку, изминатата ловна сезона имаше организиран лов во заградениот простор на резерватот за домашни и странски ловци. Сепак конкуренцијата во регионот и пошироко е мощна и силна, па се потешко може да се привлечат ловци кои би му надале позначаен ловен профит на ловиштето. За да се носи со истата во ловниот резерват Пашаџиково, ќе мора да се реализираат необходните инвестициски зафати кои му се потребни на едно современо ловиште, како и да се подобри трофејната вредност на дивечот. Тоа значи ловиштето да располага со превозно средство кое ќе ги носи ловците до определените ловни места и чеки, потоа да има расни кучиња за гонење на дивечот, како и кучиња крвоследници кои треба да го продаде трнетиот дивеч, да има просторија за обработка на застреланиот дивеч и складирање на месото и низа други пропратни содржини кои ги бараат пробирливите ловци од развиениот свет.